Михајлов, директор на Национална агенција за европски образовни програми и мобилност. Но ова е настан кој што е многу значаен за нас, бидејќи и нашата држава и Националната агенција е тука партнер заедно со универзитетите, односно четири универзитети се пристапници на Европските алијанси. Овој настан е навистина значаен, овдека ќе ги видиме сите мислења, бидејќи е многу значаен за програмите, односно за високото образование, заради тоа што имаме преку 1550 мобилности кои што се случиле преку Европските алијанси и 209 кои што се случиле без физичко присуство, односно онлајн, каде што студентите, секако дека се соочуваме со предизвици, каде што студентите имаат двојна диплома, односно имаат можности да ги запознаат сите можности кои што ги нудат европските универзитети. Затоа и реков дека се соочуваме со предизвици, но предизвиците, кога имаме волја и кога имаме институции кои што напорно работат на тоа, верувам дека тоа нема да биде проблем и дека сите студенти кои што ќе ги почувствуваат овие можности, ќе може, нели, да имаат можност да бидат признаени сите нивни испити. Тоа всушност е програмата Erasmus Plus, односно сите мобилности кои што ги имаат универзитетите секогаш во нашата држава се признати и дека нивните кредити преку Европскиот кредит трансфер систем и Болоња системот се признати во нашата држава. Да, програмата Erasmus Plus не е карта во еден правец, тоа многу пати го напоменувам, затоа е програма, таа е убавината на програмата, бидејќи државата има всушност придобивка од тоа, од програмата Erasmus Plus. Затоа секогаш велиме дека студентите ги охрабруваме да ги искористуваат овие можности, затоа што имаат можност да студираат на факултети кои што се во првите 1000, 2000 на шангајската ранг листа, но тоа не значи дека го прибираат искуството и го носат во нашата држава. Имаме статистики каде што велат дека не се заменуваат надвор од нашата држава, туку напротив, тука доаѓаат и тука отвараат свој стартап фирми кои што понатака се развиваат и со своите врсници од странство се поврзуваат.